Радоле. Оти јас ќе одам многу надалеку, еј, душо бре. Тебе, Радо, жал да те оставам. Тебе, Радо, жал да те оставам. При мојата мајка и при мојот татко, еј, Радоле. При мојата мајка и при мојот татко, еј, душо бре. Прекрасни гости имаме, Оливера. Нема поубаво будење. Да, поубаво будење и поубаво утро. Јас само ќе кажам, добре ни дојдовте, Ангел Стојанов, вокалистот и хармоника, Фазли Сейфулов, кларинет и саксофон и Горан Мелов, тарабука, легенди на тиквешката музичка сцена. Е, многу сте познати во Кавадарци по музиката и сте професионалци сите до еден. Така е. Убаво не развеселивте. Јас ќе ви подготвам нешто за да се напиеме, да се расониме уште поубаво, но нема да должам многу затоа што повеќе музика нека има, а помалку зборување. Точно така. И Оливера повеќе. Ние повеќе свириме него што збориме. Ете така. Ние повеќе свириме и пеиме. Па и за тоа сме тука, нели, за музика. А колку имате стаж, како велите, 95 години? Пред малку ме збунивте. Во музиката. Јас и Фазли 90 години имаме музичко искуство, стаж. Заедно. 90 години. Вкупно. Заедно двајца. Заедно. Од мали нозе. Од мали нозе. Да. Он е 55 години и јас сум 65. 120 години сме заедно, возраст, а 90 години имаме музичко искуство, стаж. У музика. Е, сега да пресметаме со математиката. Со математиката да не се мачиме многу по рани утрински часови. Така, многу познати на македонската музичка сцена и ја негувате македонската традиционална песна. Да. Често, освен на, нели, манифестации, свадби, убави ивенти, одите и на турнеи. Секаде. Каде сте биле во ова ваше 90-годишно искуство музичко? Сум одел, да. По Европа да не зборим, одим. Значи, редовно одам Европа. Скоро бев, пред една недела бев во Белгија, во Брисел. Имаше македонска вечер. Исто ги поздравам и нашите сите Македонци во Не гледаат и во диаспората. Не гледаат, сигурно не гледаат во Белгија. Да, сум бил и австралиска турнеја сум бил, 2019, 2020 година. Бев Канада, исто на турнеја, сега во јули месец пак ќе одам Канада. А за во Турција, сега имам исто македонска вечер, колегата. Баш за Велигден, у Турција, у Кушадаси, македонска вечер. Таму одам јас у Турција 30 пати. Он десетина пати има дојдено со мене. Преко 200 свадби имам исвирано ја у Турција, у Измир. Секоја чест. Таму кај наши иселеници? Тоа се Турци, мислам, наши иселени во Турција. Така, иселеници. Муслимани потекло, иселени од тука и си зборат исто како ние што збориме тука. Но многу ја негуваат македонската традиционална песна, јас се воодушевив. Повеќе од нас, можам да кажам. Повеќе. Да, да. Имаат манифестации или за свадби одите? За свадби. Свадби. Е, сега ќе имаме македонска вечер. А и свадби, по нивно што викат сунети, се живо сме свирале у Турција. Да, да. Јас сум бил по Европа, ама Америка, Австралија не сум бил до сега. А Европа секаде сум бил. Така, а вие сте биле Австралија? Да, ја бев Австралија, скоро месец и пол дена бев таму кај нашите иселеници. Он моментално со Гавазово соработуваат и Имаме соработка со многу колеги, со многу колешки, соработка, одиме по Европа. А и Горан да ни каже нешто, а? Да, она од помладата генерација. И па да ги додадеме и неговите години, па стотка да заокружиме. Па, тоа сакам да. Повеќе. Да. Тогаш 150 ќе имаме. Охо. 150, Машалла. Да. Браво, да сте живи, помлад, свириш на тарабука, но И на ударни инструменти, и на тапани, да. И на ударни инструменти. Исто од Кавадарци? Да, и од Кавадарци. Јас сум со друга група помлада, Galaxy Band, поздрав до моите колеги, до мојот брат. Школован. И така, али мора да учиме од постарите и да соработуваме со сите. Да, Слободанка вика музика. Јас сум повеќе за музика, повеќе зборување. Не знае цела јавност наш. Така е. Сите гледачи што гледат не знаат и не пратат, музичарите претежно. Сега ќе му испееме една наша тиквешка песна. Е, па, може. Памтиш ли бе, Тодоро, галабе, памтиш ли бе, Тодоро, кога си бевме малечки, галабе, кога се двајца љубевме, кога си бевме малечки, галабе, кога се двајца, двојка. Кога се двајца љубевме, галабе, кога се двајца љубевме, во чичовото градиче, галабе, под ова дрво маслинче, во чичовото градиче, галабе, под ова дрво маслинче. На едно гранче стоевме, галабе, на едно гранче стоевме, вишни, черешни јадевме, галабе, лоша си клетва зедовме, вишни, черешни јадевме, галабе, лоша си клетва зедовме. После од себе. И со право се тиквешки легенди. А јас си ги гледам, искрена да бидам, на Фейсбук имам пријатели, многу бакшижи добиваат. Стварно? Да. Тоа е нашиот стил, тиквешкиот. Тоа е типично тиквешка музика. Што значи Кавадарци за вашата музичка душа? Ние сме легенди, како што рековте, без нас свадба не почињаше на времето. И уште свириме, а не е тоа, тоа сега младите свират. Без нас свадба не може да замисли у тиквешијата. Цел живот по четири-пет свадби неделно свиревме јас и Фазли на времето. Сега. Браво. И претежно знаат сите музичари што гледат, што не пратат, у Кавадарци секој не може да свира. Ние можеме да свириме и у Скопје, и у Охрид, и у било каде. А зошто не може друг? Специфични песни имаме ние, овој стил сега, оваа песна, а знаат музичарите сите. Секој ваа не ја знае, а имаме доста вакви и не ги знаат ни да ги пеат, ни да ги свират. Затоа сте вие легенди. А ги сакат. Да, да. Прекрасни се навистина. Еве, вие го оставате, нели, аманетот там по младите, Учат младите сега. Баш ни е мило. Сега последно време свириме со Фазли по кафани, ги полниме. Се враќа младината, го бара оноа нашето што го пеев јас пред 30-40 години. Пак се враќа тоа назад. Додека, еве, да не бидам малку вулгарен, по Скопје, кај што одиме, слушам претежно 80% српска музика. Мада не сум патриота или не ја негирам и српската музика. Кафани, било каде, само српска. У Кавадарци, јас кај што пеам, не сум патриота или, да речеме, ВМРО, не мешам партии, него типично македонски. И воа старото што се пеело некогаш, што е лесно за уво, прифатливо и што го барат. И баш ми е мило што младината не цени, не сака. Се млади како Горан, кафаните се полни кај што свирим јас и Фазли. Па затоа и Горан е со вас. Така? Нормално. Да пренесуваш на младите, да. Научи плюс. Да учам од постарите, така, браво. Така. Одлично. Убаво е да се слуша македонска песна и ние младите да го знаеме тој изворен мелос. Но најубавиот од Кавадарци. Да. А, велите, не е исто старото со новото време? Не. Претежно само ова се свиреше. Сега свириме од се по нешто, али се радувам што уште македонски. Мора да се вклопите и во новиот тренд. Претежно овие песни што ги пеиме ние, јас претежно имам доста цедиња снимано и ги знаат сите. А многу се убави и сите ги сакат. Сите музичари ги сакат, не може да ги свират. Ги презентират по други градови, ама не му се сватливи на луѓето, не му се. Така да, што да кажам? На цела јавност му е јасно ни кои сме и што сме јас и Фазли. Така. Но уште многу години, кратко времето. Да, можеме, имаме време за уште една песна. Ајде на брзина, да. И тука да завршуваме. Може, да. Да завршиме со музика, многу ви благодарам, да. Ездев. Болка имам ја на море, како нош ме сече, дете си немам јано, мамо да ти рече. Дете си немам јано, мамо да ти рече. Кажи, јано моја, што чаре да бара? Целото богатство, јано, за дете го дава. Целото богатство, јано, за дете го дава. Немој така, Стојан, никој не греше. Господ ќе ни даде, Стојан, и на златно дете. Господ ќе ни даде, Стојан, и на златно дете. Дојде друга зима, Света и силна љубов, јас веќе ми дари. Вербата и силна љубов, јас веќе ми дари. Многу ви благодариме за ова прекрасно утро што ни го разубавивте на ваков начин, да сте ни живи и здрави и да се видиме повторно, Оливера Сонев. Обавезно. Задолжително ги викаме. Така. Ви благодариме. Фала на поканата. Благодариме. Драго ни беше. До цела јавност, до цела Македонија, до сите гледачи на Алфа Телевизија. Поздрав, тука мораме да завршиме, а ние ќе си останеме со вас, да ни посвирите и тука уште за нас, уште малку.